За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Има една мисла кој што е изрекол Платон, вели дека на добрите луѓе не им треба закон за да се однесуваат правилно, а лошите секогаш ќе најдат начин за да ги заобиколат. Токму нешто слично во ова му се случи и на актерот Михајло Миленковски од Прилепскиот театар. Тој преживеа вистинска драма, само што напоменал дека во маркетот треба сите купувачи да носат маска. Добар ден, убав ден за Михајло. Би сакале да ја слушниме твојата приказна. Поврзана е со COVID, поврзана е со она што е обврска на секој ден граѓанин, да се заштити себе си и да ги заштити другите. Но, за жал, тоа преминало, јас би рекла, во COVID тепачка. Што се случи конкретно? Како се то почна? Па како започна, најпрвен добар ден, ви благодарам што ме поканивте. Поздрав до вас и до Радио Пела и фала што се загривте и вие, исто така и публиката Прилепска за моето здравје. Вчера и денеска веќе ми примивме многу повести за тоа како се чувствувам. Што се случи? Се случи една трагедија, все уште не можам да се освестам и все уште не можам да си поверувам за тоа што ми се случи во еден град, од еден млад дечко кој што не знам како размислува и што ќе прави тој самиот во текот на животот, доколку е толку импулсивен и агресивен и каде ќе стигне дечкот. Како се допочна? Како се допочна? Бев на обично пазарење, како секојдневно пазарење во Кам Маркет. Влегов натре, нормално си пазаре, стигнав до фрижидерот и дечкото си пазареше исто до мене, се обидов да го одбегнам без да му речам ништо, дека не носи маска. А на другиот крај, на другата страна од фризидерот, вработениот си ја редеше робата. Дечкото само што замина му изреагирав дека на вистина не е фер и не е убаво да оставаат луѓе без маска, бидејќи посебно во Прилеп, викам случајот, болницата е полна, значи немаме место, мораме да бидеме посвесни, исто така и маркетот мора да биде посвесен. Затоа и да не ги пушта, значи секој луѓето да влегуваат без маска. Дечкото ме случи на кога го изреагирав ова, се наути, навреди бидејќи изреагирав. Ми изреагирав тука и ќе видиш кога ќе излезиш надвор, шо има да се мешаш со мене и во муавет. Јас не знам дали предходно имале некој муавет, дали сме се измешал или не сме се измешал, но јас директно не ле го вовика по конфликт, ни ти пак му реков на дечкото. Нито пак претпоставувам дека се однесуваше само на него. Сигурно во маркетот имало и други купувачи кои што не носеле маски. Не, само тој дечко јас го забележав, а генерално така правам забелешки, сите ми викаат за се правам забелешки, сите ми викуваат дека некоја не е добро, дека може да ми се случи, но сепак не знам дека треба да бидеме свесни. Посебно, реагирам во места на маркетот, дека може да се заразиме, мислам, секаде може да се заразиме. А во маркет се кој ги така производите пак еден пак и тук си зараза да се шкидрам, дека ми дотат на вистина многу брзо се чини, мислам дека може да биде каре по-внимателни сите, но и да продолжам? Да. Значи испазарив тоа што требаше, носев негде две шишина со вода, огромни, значи бев скроз торен, платив на касата и излегов от маркет. И дечкото ме чекаше напред, денек шо има да се мешаш во муабетот, што тие тебе гајлеву ги умират секој ден, што треба ние да правиме. Викам, извини, дечко, јас тебе не ти се обратив, те муам, викам, стои на дистанца од мене додека зборуваш, бидејќи не носиш маска, ме загрозуваш, викам. Не ти реагирав тебе, извини, викам, ако се почувствува, викам, се обидов да бидам културен, бидејќи видов дека станува насилен. Викам, не изреагирав до вработениот, не до тебе, викам, извини, си се завртив за да заминам и како шо трнав за да бегам, ме фати вака за рамо и ми закачи бокс од левата страна. Во тој момент осетив само огромна болка и после тоа се разбуди во болница. Во Плевската болница, каде што ми укажа помош,
Сакам да им се заблагодарам, бидејќи експресно, значи ми насправија компјутерна глава, има потрес на мозок, стршеница на лев синус, со како се ви каже, само малку емоции ме фатија, со видицата, значи имам две скршеници на лицето, и потрес на мозокот, поминаат тие критични дена, значи сега сум во стабилна состојба, тие 72 часа поминаа. Веќе ми ситуацијата да се подобрува, но малку главата боли, бидејќи коските дури за зараснат е проблем. Како гледаш? Како гледаш на целава оваа ситуација? Треба ли човек да и самиот рече во разговорот, треба ли човек да биде одговорен, да постапува одговорно, да предупредува, напоменува кога останатите грешат или едноставно треба да си врвиме по патот, би рекла јас. Знаете како, наједноставното нешто во животот е да си врвиме и тоа е тоа, и животот ќе помине, но ние ќе се нервираме дома кога ќе се појдеме. Значи, ако бидеме толку индиферентни на се што се случува во нас, тоа е страшно да видиме индиферентни. Повод да заземе некаков став, макар и погрешен за се во животот, отколку да припитуваме сите тие работи. А посебно мислам дека човек треба да реагира, кога во например, како во случајов ја што реагирав, каде што се доведува во знак прашање здравието моје прво, па и на другите околу мене. Јас имам навистина дома хронични случаи, за кои што внимавам, седам со маска дома, значи одам до театар, се враќам, пазарам во маркет, значи сите тие работи. Јас можам некаде да го закачам тој вирус, а дома внимавам, значи јас за моите се грижам, како што се грижам за моите, така се грижам и за колегите исто така за работа. Значи свесноста и совесноста треба да владее кај сите нас. Маската, знаеме дека може би вирусот паднал од небо, може би го пратил некој, пошто ние не знаеме. Но едно што знаеме, едно единствено што ни е кажено дека треба да ги мијаме ратите и да правиме и да носиме маска. Значи така може да се заштитиме и сите треба да внимаваме нашето здравје, а по ментално располагање како заштита го имаме ова, треба да го носиме. Што се случи понатаки? Да, повели. Условно да кажам, животот на сите ни се смена, тоа е факт. Значи имаме блиски луѓе кои што ќе ни се јават за да пиеме кафе, му викаме дека не. Значи, ама можеме да се концентрираме и од дружење, и од кафење, пијање во за оваа пандемија и за што побрзо да ја поминеме оваа криза. Нерви имаме, сите сме нервозни, начинот на живот ни е превртен на сите однопаку, но сепак треба разумот да надбаде. Поверете се, извинете на прашањето. Јас сакав да прашам што понатаки се случи. Дали лицето кое што ти направи толку голема штета заради една опомена и заради тоа што опомена заради една маска, јас така во наводници ќе го кажам, дали што се случи понатаки, како реагираше правниот систем? Правниот систем како реагираше, значи јас целиот ден бев задржан во болницата, на обсервација, бидејќи може да се јават некои проблеми, мислам, од крварење внатрешни, кои што во моментот кога се правила снимката на компјутерот не може да се видат. Вечерта ми испуштија некаде околу 8 часот, докторот не сакаше да ме задржи, бидејќи без место во хирургија, таму е COVID одделение. Имаше опасност, освен тоа што го имам, ова да закачим и нешто друго. Мислам, превентивно докторот ме пушти дома за дома на домашно лекување, терапија ми препиша. Матична да докторка се гриеше после да го презеде на моето лекување. Пријави во полиција. Значи го пријавив дечкото, бев уште вечерта, така добив совет од полицајцот кој што дојде со амбулантна такова, значи ме придружуваше полиција. Не знам како се случи тоа, тоа ми е еден црн дел. После тоа неколку пати се обидов да го исконтактирам инспекторот, не добив повратен одговор, појдов до полициска станица, бидејќи тука близко живеам. Не можев да го најам инспекторот, вчера дури ми се јави, за уште еднаш да ме препраша како се тоа се десило. И веќе ми денеска утро добив уште еден повик, Валја почна сериозно да работат на случаја за да го пронајдат господинот Тепач.
Значи, се уште тој не е пронајден, се уште не е идентификуван. Идентификуван пронајден не, јас го пронајдов, му доставив и Facebook, значи на Facebook не е подпишан со неговото реално име и презиме, но веќе е познат, значи јас уште од дента кога бев нападнат, веќе е препознат дечкото, но тоа треба сето да го званичи полицијата. Кое што и како е, нормално да не ја нарушуваме истрагата. Значи, заради една твоја напомена, заради подигнување на свеста во маркетите, иако веќе јавно се говори дека треба во маркети, во банки и секаде каде што има поголемо групирање, барем да се носи маска, ти знаете доби како? Скршеница на нос. Да, знаете како? Јас тука малку проблем го гледам и маркетот. Маркетот го гледам зошто? Затоа што некако... Ова бае, мисляме. Ако ви текнува, тоа беше првиот пик, значи тоа за велик ден период, тоа беше, колку што се стекувам, во сите маркети имаше редар и не пуштаа без маски. А сега, кога бројот ни е далеко, далеко по-голем, ги нема тие редари, го нема тој ред, во маркетите има, или стои тука, има кругови крвени на реде, но како треба се држи дистанца. Зошто тоа сето го заборави агентите на маркетите? Или менеджери кои се менеджираат маркетот. Зошто толку многу се обајхме? Не постои вирусот? Како не постои? Секој ден луѓе умираат. Умираат млади луѓе. Само како податок, вчера умреа 6 луѓе од прилеп. Страшно е. И во Крушево е кем страшно. И во Крушево, значи, Крушево има некаде многу големи случаи. Има млади луѓе кои шо викам вчера еден мој пријател близок слушнам дека во Скопје го несе свитна медицинска помош. Без разлика дали вирусот е пратен од небиоземија, проблем има и постои луѓе и треба да внимаваме и да носиме маски, да бидеме свесни, да ги чистиме ратите, значи не е ништо потешко. Маската, јас, мене ми праеше проблем. Дома кога седам близко до моите, градите ме болат 5-6 сати кога седам, ама носиме маски и мора да опоменуваме и мора да бидеме свесни. Ако сакаме да се избориме против нешто што не огледаме, мора да видиме свесни и искрени. Значи мора да кажуваме, ако имаме симптоми, мора да појдиме на матичен. Таа ќе се заштитиме и ние, ќе се заштитиме и ние, но ќе заштитиме и нашите близки кои што верувам дека ни значат. Јас ти благодарам за целото ова сведоштво и исповед кој што ни го кажа на програмата на Радио Пела. Предлагам дека ова ќе послужи како поука и до маркетите кои што треба да бидат поодговорни, како што рече во првиот бран на пандемијата, одговорноста на сите беше навистина на завидно ниво, посебно во маркетите, каде што се создаваа најмногу гужви. Да. Но... и во банките имаше, мислам банките дека го имаат, а маркетите не. Но маркетите може би еве малку се олабавија во интерес на купувачите, но тоа не е во интерес пак е на здравјето на останатите. Ова да послужи еден пример како не треба. Како не треба луѓето да се тепаат заради тоа што ја кажале вистината и заради тоа што опоменале. И како треба правдата да дојде побрзо. Да, правдата се надевам дека ќе дојде побрзо. Апелирам до граѓаните да носат маска, да внимаваат на себе, да се чуваат, да не дозволуваат прилеп, значи да реагираат кога има вакви работи. Многу е тешко да се изреагира и се доведуваш нормално во опасност, но не сакам еден прилеп, јас тука работам, тука ќе го продадам целиот свој живот и не сакам прилеп, сакам прилеп да биде европски град, а не да заличува на дивиот запад. Каде што секој си прави што ќе му текни мава кого сака и како сака. Значи треба да бидеме свесни, ви благодарам Радио Пела и посакувам се најдобро, да ве чува Господ, да сме сите здрави и живи и се слушаме за некоја поубава вест и подобро ве. Ти благодарам Михајло, ти посакувам добро здравје тебе и на твојата фамилија. Брзо закрепнување, бидејќи се уште мораш да одиш на контрола за повредите кои што ги имаше
Сакам повторно да те гледаме на сцена и да ни прикажуваш многу убави актерски дела, да бидеш што повеќе вклучен и се надевам, како што и рече и ти, за убави работи поврзани со твојата професија. Ке зборуваме во нашето студио што поскоро, ке ги симниме маските и ке можеме да држиме нормална дистанца за да може да разговараме за убави теми поврзани со театарот и актерството. Уште наш ти благодарам што ни беше гостин во убав ден со Радио Пела. Одговорност пред се, останете со добро здравје. Ви благодарам и вас. Поздрав до слушателите и гледачите бидејќи од Инир Лайф. Благодарам. Поздрав. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела.